Премиера, дали може кратка изјава само? Зашто беше координацијата? Добар ден, заради точките на дневен ред. Кои са точките на дневен ред? Ке се гласа за законот или ке... Премиера, ветивте отчет на транспарентност, нема ли да одговорите? Борете, да, ми изјавајки, ма изјави цело време сме били транспарентност. Затоа и сега дали може да ни кажете?